Договорот со Соединетите Американски Држави околу царините ќе биде наскоро и официјално потпишан, а доказ за тоа е претходно објавената заедничка изјава. Министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски вели дека САД веќе покажале добра волја, бидејќи некои македонски производи веќе се извезуваат со тарифи пониски од лани воведените 15%. Сѐ уште се преговара за 64 производи од клучно значење и тие да добијат многу пониски тарифи од 0 до 6,5%. Министерот вели дека преговорите се предизвик и се сложени, но и очекува позитивни резултати. Поради доверливоста на процесот, засега не открива кога би се склучил договорот и за какви производи со повластени стапки станува збор. Фактот што одлучија да дадат приоритет на нас, една помала држава, не толку значајна за американскиот пазар од економска гледна точка, треба за тоа да бидеме реални, е директен одговор на прашањето што значи оваа посебна релација и што значи ова стратешко партнерство со Вашингтон. Така да јас се надевам на добар исход, самата заедничка изјава е пат кон тоа. Откако претседателот Трамп лани објави првично 33%, а потоа 15% царински тарифи за Македонија, домашните извозници се соочија со предизвици. Сепак, македонскиот бизнис и во моментов плаќа пониски тарифи споредено со компаниите во регионот, вели Муцунски. Склучувањето на договорот за реципрочна трговија треба да резултира со отворање на нови можности за извоз во САД и зголемување на трговската размена меѓу двете земји. А ние комуницираме со голем дел од тие компании, точно е дека имаат предизвици, но сѐ уште стабилно успеваме да го одржиме нивниот извоз кон Соединетите Американски Држави, а дали сметам дека има потенцијал за извоз на наши производи кон Соединетите Американски Држави, нови производи што не се извезуваат сега, да, дефинитивно сметам дека тоа е возможно и тоа зависи од нашата политика на промоција на извозот. Трговската размена меѓу Македонија и САД е во постојан пораст. Минатата година таа изнесувала околу 500 милиони долари, според државната статистика. Македонија остварува суфицит во размената.